Средношколците кои не ја поминаа јунската испитна сесија за интерна и екстерна државна матура, денес, но и на 12 август, полагаат. Од југоисточниот регион во земјава, околу 30-тина матуранти ќе седнат на државниот испит. Поголемиот дел од нив се за екстерна матура. Единствено во Струмичката гимназија, сите ученици циклусот го поминале во јуни, па така денес нема матурско полагање. 259 средношколци уште во јунскиот испитен рок ја положија државната матура во Струмичката гимназија. Денеска овде не се полага матура. Во Средното општинско училиште Никола Карев во Струмица, денес на државна матура седнуваат шест средношколци, а од управата во училиштето велат дека на генерално ниво се задоволни од успехот на учениците во првата испитна сесија. Денеска од нашето училиште има шест кандидати кои што се за полагање државна матура, од кои што тројца паднале во првиот рок, а тројца тек прв пат се појавуваат на полагање државна матура. Инаку во првиот испитен рок за матурите имаше вкупно 171 ученик за полагање државна матура, 83 ученика беа за завршен испит, од кои што само шест души имаат што не ја поминале. Всушност се тројца што не ја поминале државната матура и затоа ние како училиште сме задоволни со постигнатиот успех на учениците матуранти. Покрај струмичките гимназијалци, кои сите успешно поминале уште во јуни, до нив се и гевгелиските. И таму нема средношколци кои полагаат денес. За разлика од нив, во Радовишката гимназија денес полагаат 12 средношколци, додека пак во Средното општинско училиште Димитар Влахов во августовската испитна сесија ќе се јават пет ученика, од кои двајца се од претходната година, еден вонреден, а еден ученик воопшто не се појавил.